dobar je kripto entuzijasti, ni bi ja potrebno malo povijek da rečem času i da go napravim ovo video, najdavme nekoj mnogo bitni vesti, no problemot je so vestite što najčesto sakame i da gi proverime, znači nije samo da gi objavime za vas, zato što najčesto mnogo od ove vesti se bez pokriti. Така да гледате и сами, многу често кога е тоа возможно се обидуваме да го провериме пред да ви го доставиме да видите што у ствари се случува во криптосветот, така да поради оваа причина денеска, например, две или три од овие вести навистина имаше потреба од барем половина час да ги најдам информациите кои што ми се потребни и да ги проверам пред да ви ги пренесам вас. Нормално, како и секогаш би сакал да напоменам дека има луѓе кои што навистина помагаат во прибирање на овие вести, или Кочишки, Бобан Досев, Дарко Јошев, Никола Котели и Иван Димовски, кои што можеби некогаш дури и се ова вести кои што јас сепак сум ги видел, тоа не го менува фактот дека одвоиле од собственото време и ги нашле овие вести и ги пратиле кај мене. Така да, тоа е онаа заедница за која што јас постојано зборувам. Значи, без оваа заедница нема да можеме да постигнеме таков добар успех, затоа што едноставно повеќе очи гледаат многу подобро кога станува збор за ваков тип на пазар, каде што едноставно не можете се да следите и не можете постојано да бидете во секој од овие аспекти. Дали тоа техничка, фундаментална анализа, дали се некои случување конкретни, политички, економски дел, но сето ова, едноставно не можете да следите се. Така да, уште еднаш им благодарам, овие шампиони навистина помагаат долго време на каналот, секоја чест, другари. Е сега, денеска прво би сакал да зборувам за две интересни работи, а тоа е AI и Quantum Computing. Зошто е тоа многу битно? Затоа што Quantum Computing и AI, така речено, се две од најголемите опасности како за светот, така и за крипто пазарите и крипто коините. И би сакал да го образложам тоа за да разберете колку развивањето на Quantum Computerите е потенцијално опасно, па дури и за биткоин. Но и ќе видиме колку е далеку оваа технологија од потенцијално оштетување на самата на криптотехнологија. Значи, квантум компјутерите се практично многу по-напредни компјутери од она што моментално ние го имаме, се многу по-брзи, решаваат многу по-брзо проблеми, едноставно компјутингот, самото решавање на овие математички проблеми во позадина е многу по-брзо. Е сега, моментално, значи, белата куќа го форсира тоа што може повеќе, затоа што знаеме дека најголемиот дел од технолошките джинови кои што моментално поседуваат и развиваат квантум компјутери се најчесто на територија на Америка. Со тоа што, чисто да имате представа, моментално ова се компании кои што поседуваат квантум компјутер. Значи, Google, IBM, кои да се вие, Rigetti Computing, IonQ, D-Wave, Alibaba, што е Кина нормално, Xanadu, Honeywell, Zapata Computing, Cambridge Quantum Computing. Значи, ова се основните компании кои што моментално поседуваат квантум компјутери, со тоа што ова се почетна прва фаза на квантум компјутери. Со тоа што дури, гледаме дека IonQ преку Maryland, која што исто така базирана во Америка, моментално дури ги прави достапни овие квантум компјутери за секојдневната јавност, што е препоставувам екстремно скапо, значи нас не е битно. Тоа битно е дека заштитата која што ја нуди крипто јазикот на криптовалутите може да биде пробиена само со ваков тип на компјутери. Значи, она заштита преку која што практично не може да ја нападнете мрежата и да го промените леджерот кој што моментално е запишен и заштитен од оваа мрежа, може да биде нападнат и заменет само со ваков тип на екстремно, екстремно јак квантум компјутер. Со тоа што да не заборавиме кој е нивото на квантум компјутер кој што моментално го имаат, значи, вака сега. Моментално, јачината на овие компјутери се мери во кјубит. Значи, прво, не сум не сум доволно стручен за да го зборувам ова, јас на крајот од денот сум правник и економист, јас не можам да го зборувам ова како што може некој кој што е, да речем, програмер, но ќе се обидам во, да речем, моите граници да образложам ова што го знам, а во секој случај битно е дека информацијата која што треба да превземете од тоа што ви го објаснувам е доста чиста. Значи, немате потреба да имате некои напредни знаење за да би можеле да осознаете колку моментално криптовалутите се напред од моменталните компјутери кои што ги поседуваме во светот. Со тоа што, значи, моментално најјакиот компјутер кој што поседува е IBM, ја мислев дека е Google, очигледно не е, исто така не реков дека и Google поседува квантум компјутер, кој што моменталната јачина му е 1000 кубитови, 1000 кубит. Се, во 2023 година. Со тоа што до 2025 година се очекува ова да биде 4 пати подобро, до 4000 кубит. Е сега, колку би требало да биде јак еден компјутер за да може да ја пробие биткоин
мрежата на практично защитата, която има преку оваа инкрипција. 1,9 билиони кюбит треба да поседува компјутерот, кој што би можел оприлика во 10 минути да ја пробие практично биткоин мрежата. Со тоа што ние моментално од 2023 до 2025, тоа се 2 години ни се потребни, само за 4 пати да го зајачиме ова, така, за да дојдеме до 4000 квантум овие кюбит, така. Значи, сега замислете колку време ќе ни треба да стигнеме до 1,9 билиони кюбит, за да можеме да ја пробиеме биткоин мрежата, која што моментално, со моменталната компјутерска техника, е непробојна, така речено. Ова е затоа што знам дека многу луѓето некогаш размислуваат дека ако имате доволно јак компјутер, можеби ќе можете да ја разбиете мрежата која што моментално заштита, односно оној хеш рейт кој што е заштита на биткоин. Очигледно сме многу далеко од тоа, значи ако ги ставиме сите компјутери на светот, нема да можеме да дојдеме до ништо слично на ова што е потребно, за да можеме да ја пробиеме оваа мрежа на заштита. Со тоа што, да не забораваме една многу битна работа, дека моментално веќе постојат проекти, како што е Algorand, кои што имаат посебна заштита на криптографија, која што дури и квантокомпјутерите кои што постојат моментално или се развиваат во иднина, нема да може да ја пробијат. Значи, Algorand моментално содржи толку добра заштита, која што дури и квантокомпјутери, без разлика на тоа колку се јаки, ќе нема да можат да ја пробијат. Значи, само сакам да ви напоменам дека нормално како се развива компјутерската техника, така се развиваат и криптовалутите, така да нели. Криптовалутите не стојат во место, но само сакам да ви објаснам дека генерално до сега во однос на потенцијален пробив на оваа криптографија која што поседуваат криптовалутите, може да биде направен само со многу јаки компјутери. Во оваа ситуација, такви компјутери се уште не постојат. Дури на неколку пати го имаат прашано, да речем, Майкл Сейлор, кој што е доста устручен, дури и многу повеќе од мене во биткоин, за кој што ќе поразговараме малку подоцна. Не ми е омилен лик, сигурно. Значи, убаво кажува, значи, дури сите компјутери на светот да ги насочиме против мрежата на биткоин, која што моментално е, нема да бидат ни блиску доволни дури ни да наштета, да не па да направат нешто, че барем некоја минимална штета да направат, нема да можат на инкрипцијата и хешрейтот, односно јачината на мрежата која што ја има биткоин моментално. Значи, ова е првиот дел кој што сакав да го напоменам, што е затоа што гледате и сами дека моментално човештвото се спрема кон се подобра и подобра технологија, посебно кога станува збор за компјутерски, нели, развивање на компјутерската техника во денешно време, така да сакав тој да ви го напоменам. И следна интересна работа која што исто така знаеме дека е многу популарна, тоа е AI, каде што сега само сакам да напоменам, значи ако се сеќавате, јас напоменав дека бевме како представници јас и Кико дојде со мене, како представници на каналот. Исто така ни се приклучи и Никола Марковиќ, како да речем мала група која што или симпатизира или делумно помагаат и работа на каналот. Значи, бевме на оваа презентација секоја среда, има овдека посебен криптохаб, каде што луѓе кои што работат, значи директно, затоа што знаете сами дека Малта представува центар во Европа за ваков тип на технологија, каде што нели многу бенефити имаат луѓето кои што работат во овој сектор, разговараа посебно ова беа двајца кои што развиваат софтвер за AI и тоа многу одамна, значи многу пред фамата да удри. И бевме, значи разговаравме, посебно значи јас поставив прашање кое што многу ме интересираше, нели? Затоа што во денешно време само адвокати, политичари и не знам такви некои луѓе ни кажуваат колку AI е опасно, а не и луѓето кои што тоа го програмираат. Дури Илон Маск кога ми го кажува тоа, не верувам, затоа што Илон Маск не е програмер. Илон Маск е собственик. Илон Маск е, како да кажам, значи индустриалец, да речем, капиталист. Значи директно го прашав каква е опасноста од потенцијално лошо користење на AI. Сега не зборуваме лошо користење од типот праќа имејл, спам, како нели, фишинг, или зборуваме за она крајна степен на негативна ствар која што може да се случи, како на пример AI пробива кодови за нуклеарки, се разбираме, или лансира нуклеарки. Значи реално правено муабет, тоа е можно. Со оглед на фактот дека станува збор за интелигенција која што учи сама од себе си и учи од нас. Е сега, одговорот беше да, може да биде многу лошо, со оглед на фактот дека повторно, значи, многу пати оваа технологија доаѓа во лоши раце кои што се обидуваат да ја искористат за собствена цел и нормално на овие луѓе не им е битно дали тоа ќе наштети некому или не. Пак ќе кажам, значи, ја верувам дека има доволно умни, да речем, умови, извинете, болни умови во светов, кои што ваква потенцијална технологија би ја искористиле максимално негативно, од типот, како што кажав, лансирање нуклеарки, да бидеме реални. Значи, кажа дека тоа е сосема реално,
и дека е возможно и дека сега моментално се уште не сме ни свесни кои се потенцијалните негативни страни кои што може да произлезе од сето ова, затоа што се наоѓаме на самите почетоци на тестирање на оваа технологија. Проблемот во оваа ситуација е што вие се наоѓате на самите почетоци на разбирање на технологијата, а технологијата само од себе учи многу побрзо од нас. Тоа е проблемот. Со тоа што моментално технологијата е така направена што колку повеќе компјутери го имаат тоа, како да речем посебна програма, истата е така конструирана да учи самата од себе. Односно сите овие различни компјутери кои што се користат со различни прашања, со различни нели, луѓето кои што постојано пишуваат денеска парат, објаснување, комуницираат со ваков тип на AI, Artificial Intelligence, автоматски се повеќе и повеќе ја учат. А сите овие центри се помеѓу себе поврзани и на тој начин самиот AI учи еден од друг. Тоа е проблемот. И на AI не му е потребно спиење, значи самиот учи и понатаму кога ние спиеме, се разбираме. Единствените граници кои што моментално ги има само заради тоа што луѓето ги поставиле. Но што доколку таквите граници се надминат? Е сега поради оваа причина, моментално во Америка е направен посебен, како да кажам, акт, да речем, право со кое што моментално се истражува да се направи соодветна регулатива, што е дозволено, а што е забрането кога станува збор за AI. Односно, како ќе биде нели регулиран, како ќе биде користен, како ќе може да биде конструиран. На некој начин, тоа е нешто што, како да кажем, заостанува. Истата ситуација е со криптовалутите. Значи, криптовалутите веќе имаат три циклуси позади себе си пред конечно државите да седнат и да направат чекај потребно е законодавство. Во истата ситуација се наоѓаме и со AI, затоа што моментално имаме голем напредок на AI, а државите нема ни абер да разберат што уствари представува AI. Така да ова, ако мене ја прашувате, без разлика дали е Мурика или било кој друг, е добро и се надевам дека на вистина ќе направат соодветни заштити, мада тоа не го верувам, посебно со оглед на фактот дека ако вие му кажете на некој како Америка дека AI моментално може да му помогне во сите овие војни кои што ги води, верувајте ми, ќе го злоупотреби. Затоа и кажувам, значи, во раците на овие големи држави, Кина, Русија, Америка, кои да е, се што може потенцијално да направи проблем на другата страна е позитивно. Така да они ќе го искористат доколку им се пружи шанса. Поради ова и не верувам на вакви регулаторни акти, кои што моментално се обидуваат да ги направат, затоа што овие акти не се за нив, овие акти се за нас. Овие акти се за јас и вие да не направиме AI кој што може да пробие банкарски систем моментално и украде еден куп пари. Затоа е ова, не е за Америка, Русија и Кина. Но како и да е, уште еднаш ќе напоменам, идејата дека е потребна некаква регулатива е повеќе од сигурна, така да се надевам дека ова ќе заврши позитивно, но е битно да го спомнеме затоа што паралелно со крипто, моментално и AI се развива многу, многу брза и многу, многу проширено низ целиот свет, така речено. Е сега, да се вратиме на крипто сферата, која што е нели, за нас многу битна. Значи, да го објасниме потекот на Fidelity. Веќе разговаравме за BlackRock. Значи, BlackRock генерално не е толку стар, да речем, во крипто секторот, иако, пак ќе напоменам, не заборавајте дека BlackRock и неговите пипци се многу длабоки во целиот свет. Така да голема веројатност е дека BlackRock веќе поседува многу биткоин, но не директно на своје конто. Може да ги поседува преку некои треторазредни компании кои што се нели делумно поседувани од, како да кажем, постепени компании, да речеме BlackRock моментално поседува компанија во Јапонија, а истата таа компанија поседува дел во некоја друга помала компанија која што поседува биткоин. На тој начин практично биткоинот директно е поседуван од BlackRock, се разбираме. Така да во оваа ситуација BlackRock моментално е генерално нов на пазарот со конечно, нели, ставање на биткоин на своето портфолио, моментално аплицирање за ETF. Но Fidelity за разлика од тоа, кој што е четврти, за разлика од BlackRock кој што е прв по нели, големина на своето портфолио, значи 10 трилиона, Fidelity поседува 4 трилиона. Fidelity не е од вчера во крипто, ние многу пати сме разговарали за ова. Сега сакам прво да ви објаснам од кога е Fidelity во крипто, значи ова се големи играчи кои што се постојано во крипто само се тивки. Паметни се. Затоа што дигање на некој начин врева околу ова може само да предизвика паника на пазарот и голем памп, но тоа не е добро за нив. Они немаат акумулирано доволно за да можат да направат соодветна нели позитивна врева и да продадат кога ќе купуваме ние, така речено. Значи, е, сега да погледнеме. Fidelity, уште во, значи, според нивните стандарди, 2014 година, они почнале со, на некој начин, интерес за крипто.
со тоа што почнале да истражуваат технологијата. Официјално, според тоа што јас сум го следам моментално на пазар, прв пат прочитав на некој начин за нивен влез, тоа беше 2020-2021, кога купија дел од втората по големина Marathon Digital Holdings, компанија за копање биткоин. Значи 7,4% тоа е тогаш. Колку купиле плюс, тоа веќе не знам, значи да не навлегуваме толку многу, но само за корелација, значи првата е Riot, втората е Marathon Digital Holdings. Сите овие се public traded компании, каде што може да купите нели хартија од вредност, каде што 7, тоа во 2021, сега колку поседува сега, можам да замислам. Значи 7% поседува од втората по големина компанија за копање биткоин. Се разбираме? Значи Fidelity не е од вчера, одамна е во крипто, со тоа што на почетокот на оваа година тивко, многу тивко, го отворија своето Fidelity Digital Assets крил. Оно што јас ви го кажувам, Nasdaq доби лиценца, Melon доби лиценца, Fidelity доби лиценца, BlackRock го стави на своето портфолио, но нигде не видовте ова да е во први вести. На вестите, секаде, на Bloomberg, не знам, на појма не, дома, на Канал 5, на Сител. Значи нема да го видите ова, затоа што овие компании, кога влегуваат на пазарот, не се, значи паметни се да не влегуваат со време, затоа што ќе направат само безпотребен на некој начин памп или дамп на пазарот. Така да, значи, истите овие Fidelity веќе добија лиценца за работа. Еве сега ти погледнеш чи пеат овде дека имаат и дури редослед на случувањата. Значи во 2020-2021 гледаме дека веќе почнале. Гледате, collateral agent offering launches и нормално на крајот конечно го имаат Fidelity Crypto 2022-2023. Со тоа што во оваа ситуација они веќе имаат посебно крило кое што се занимава со купување и продавање и custody holding за богати клиенти. Ова не е за мене и за вас, ова е за, како што кажавме, ние accredited investors во Америка, кои што поседуваат солиден капитал. Уште еднаш ќе напоменам, се бркаат Kraken, се бркаат Binance, се бркаат Coinbase, сите они кои што продаваат на обичните смртници, за да постојат само овие, кои што продаваат исклучиво на богати клиенти, со цел истите овие богати клиенти утре да ги продаваат своите крипто држиња на обични смртници по цена која што они ќе ја диригираат. Значи ова го гледате, се случува, ова не е моја измислица, е, погледнете и сами, проверите кај најдете вести, значи се тоа моментално јас ви го покажувам со соодветни вести. Со тоа што моментално влегуваат и е сега, тоа е интересно. Значи они прават практично копија на ETF-от на BlackRock, но интересниот дел е што не сакаат да купуваат собствени средства, туку многу попаметно се обидуваат да влезат преку купување на GBTC. Значи моментално GBTC е во крајна дискорелација со цената на биткоин, затоа што има проблем, не добија ETF, нели. GBTC знаете сами е Grayscale, кој што е поседено од DCG, односно Digital Currency Group, кој што имаше проблем со Gemini, нели. Она крило кое што престана да постои во DCG, како и да е. Значи да не навргуваме во тоа, идејата е дека моментално ваквиот така речено ефтин фонд, кој што и ефтин представува 16,5 билиони вредност во долари, овој биткоин кој што го поседуваат моментално Grayscale, сакаат да го купат и практично повторно ако треба да аплицираат за ETF со истиот овој фонд и да го претворат од приватен во јавно тргуван ETF spot биткоин фонд. Че тоа е идејата, со тоа што пак ќе кажам, го следат примерот на BlackRock, иако ова се уште, че, за разлика од Fidelity, BlackRock ја аплицираше. Fidelity се уште нема аплицирано, ова е само на некој начин спекулација, кој што моментално од многу извори се кажуваат дека е вистина и дека моментално Fidelity го планира ова. Гледајќи ги предходните вести, дека моментално Fidelity е во се инволвиран во крипто, ова не би ме зачудило. Но доколку и Fidelity на вистина аплицира, затоа што на BlackRock апликацијата е вистинска, е поднесена, значи тоа не може да укриете. SEC е должен да ги објави сите оние кои што аплицирале за одреден ETF, и не може тоа да се скрие. Затоа и уште еднаш ќе напоменам. BlackRock имаше некои прашање дали е вистинска. Да, вистинска е. Значи многу од оние големи телевизии како Bloomberg, кои што сигурно нема да испанат да лажат, веќе го најавија тоа дека е навистина направено. Така да во оваа ситуација Fidelity ако го следи BlackRock е многу голема работа за нас, затоа што уште еднаш ќе напоменам. Во претходниот bull market, значи најдоброто што можеме да го постигнеме 70.000 долари е со приватни пари, се разбираме, не зборуваме за огромни корпорации,
изключвайки ги MicroStrategy, що е мала корпорация. Тук зборуваме за някои, айде, приватни и физически лица, правни физически лица, които ще имат MicroStrategy и Tesla би биле, да речем, най-големите, които минимален дел от своето портфолио го влеле в биткоин. Сега замислете кога менеджмент фондови от типот на 10 трилиони BlackRock и Fidelity 4 трилиони би влегле в пазар, в който най-големият асет, в който они финансират моментално е 500 билиона. Се разбираме? Значи, това е много мал дел от своето портфолио да биде инвестирано в ОВА, ке направи огромна експлозия на пазар. Повторно, трябва да се случи, ова няма да биде утре, потребно е време, но ще еднъж ке напоменам. Значи, не може да ми кажете дека BlackRock не знае що прави, кога 575 пати е аплицирал и само 576 от пат било опиен. 575 пати му било одобрено да добие ETF, защо и да аплицирал. Така да в оваа ситуација очигледно тоа е веќе дебело изпланирано и сега моментално само се спроведува. И затоа е дури многу луѓето веруваат дека овој ETF ќе дојде многу побрзо. Значи, GBTC и Grayscale чекаат 2 години за да бидат одбиени. За разлика од тоа некои дури спонуваат дека потребно е само месец дена да биде одобрено ова на Fidelity и на BlackRock. Останува да видиме, но јас верувам дека ако тоа се случи и ваков тип на ETF е одобрен, ќе биде еден од најголемите катализатори на буквално почеток на следниот bull market и тоа не зборувам, значи ќе почне за еден месец како што беше ситуацијата со стартувањето на трейдинг во Хонг Конг, туку зборувам моментално. Ако сега испадне вест дека имаме одобрување на ETF, spot ETF, јас бев кога прв пат беше одобрен ETF-от на Futures ETF, имаше много добро движение на цената, неколку дена, не еден. Додека ако станува збор за спот ETF, каде што директно ќе биде тргуван биткоин на берза, тоа е веќе сосем следен левел на игра. Така да, затоа и ќе напоменам, и затоа и во претходното видео, ако се сеќавате, го објасниме тоа и го покажаме дека златото, кога прв пат добила свој ETF, 10 години bull market имало после тоа. Е сега, уште една битна работа. Дали вас ви се допаѓа или не, тоа е ваш проблем. Уште еднаш ќе напоменам, јас како водач на овој канал и како оној кој што го прави целиот овој материјал да го презентира пред вас, сметам дека е исклучиво важно. Значи, исклучиво важно што ќе се случи во август. Зошто го кажувам ова? Затоа што, значи, пак ќе напоменам, веќе имаме направено видео, погледнете го на нашиот канал кога ќе влезете на основната страна, она што е видео моментално фичер, значи тоа што е прво што почнува автоматски. Тоа е видеото во кое што објасниме дека случувањата кои што моментално ги гледаме на економски план не се случиле 100 години наназад. Значи тоа ќе биде огромна промена на секојдневниот живот кој што нас не е нормален. Е сега, уште еднаш ќе напоменам зошто е тоа битно. Затоа што ваквата борба за превласт помеѓу источниот блок моментално, источно-јужниот блок, да речеме БРИКС, и западно-ЛГБТК северниот е огромна, на секој план, во секоја минимална земја моментално се води борба за превласт. Вие гледате министри и надворешни работи се шетаа по Африка, по, не знам, југоисточна Азија, по Океанија, по секоја мала држава се тропа на врата, се моли, ние дојдовме да помогнеме, бидете на наша, значи не е тоа за джаве, се разбираме. Значи ова е многу поголемо дури и од ладната војна. Во ладната војна имало точна линија, се знае, линијата била Полска, Украина и надолу практично до Југославија. Овдека немате линија, овдека е обшта борба за превласт на држави. Држава по држава. Со тоа што пак ќе напоменам, ова е многу битно за крипто затоа што крипто има многу голема шанса да биде средина, неутрална средина, посебно биткоин. Така да, затоа ќе напоменам уште еднаш, потенцијално, доколку излезе БРИКС со своја нова валута, ќе имаме комплетна друга слика на светот во само неколку денови. Без разлика дали веднаш ќе пропадне долар или ќе пропаде во наредните 10 години. Комплетна друга слика. Ќе имате целосна мултиполаризација на светот. Со тоа што да не забораваме, денеска имаме ни ексклузивни вести во однос на тоа, но ќе почекаме, нели, уште неколку минути да го образложам ова што имам да го кажам и потоа ќе видите што се спрема моментално во БРИКС поврзано со крипто. Е сега. Би сакал да го слушнеме, ова е представник на Кенија, председателот на Кенија, кој што моментално зборува дека не се потребни доларите за меѓусебна трговија во Африка. Но пред да продолжим со видеото, само сакам да напоменам. Последен пат кога ваков политичар излезе и го каже ова во Африка, доби цивилна војна и беше убиен, јас лично го гледам видеото, на джип, влечен и пукан, така речено, од собствениот народ, затоа што Америка не го дозволи тоа. Односно станува збор за Либија и Гадафи, кога Гадафи излезе со истата оваа идеја и кажа,
дека затоа што Либија во тоа време беше најбогатата држава во Африка, ќе го искористи своето богатство, да направи златен денар со златна резерва и истиот да биде валута на цела Африка, во која што државите во Африка ќе може да тргуваат помеѓу себе во оваа валута, а не во доларот на Америка. Веднаш после тоа беше предизвикана цивилна војна во која што беше убиен поради ова. А сега моментално затоа што се премногу држави, американците не можат да го направат тоа. Само да ви стане јасно колку многу нив им е потребна доминација на доларот. Гадафи е прост пример за тоа. Погледнете. Selling to Kenya or traders from Kenya selling to Djibouti have to look for US dollars. How is US dollars part of the trade between Djibouti and Kenya? Значи, зборува за, сега искрено да кажам, не знам која е Джибути, претпоставувам дека е која мала држава, која што е до Кенија. Идејата што е, вели, секоја тргава помеѓу овие две земји мора да биде направена со долари од Америка. Тоа што јас постојано кажувам, нема логика. И сега нормално конечно тоа се реализира. И он вели, како вика, по која логика, вика, меѓусебнава наша трговија, вика, на две земји кои што се едно до друго, вика, ја правиме во долари, вика, од Америка. Why? And we are saying that today Afri Exim Bank have given us a mechanism where traders in our continent can trade in their goods and services, and the Africa Exim Bank will settle payments in local currency. Значи, моментално зборува дека оваа банка која и да е, нели, со големо комплицирано име, ќе нуди механизам со кој што практично она ќе ги врши овие трансакции во локална валута. Односно, ќе биде целосно елиминиран доларот за ваков тип на трговија. Со тоа што не зборува само за овие две држави, зборува генерално во Африка. Нормално ова станува збор за Кенија, понатаму очигледно ова ќе се забрза како што веќе гледаме дека се случува. Така да, ново добива огромен аплауз затоа што сите на светов не сакаат веќе ниту долар, ниту Анкл Сем, ниту Мурика, не сакаат да слушнат за нив. Значи, преку онакво име на целиот свет од овие хегемони, нели, примери кои што моментално бившите империјалисти се обидуваат да не ги наметнат. Така да, она што моментално го гледаме, ова е процес кој што многу одамна е започнат, но сега моментално е многу забрзан. Повторно, од 15 мај, веќе 20 официјални следни членки на БРИКС се пријавиле. Веќе 20, така. Значи, само сакам да ви напомнам дека се повеќе се зголемува бројот на држави кои што од вај чекаат да влезат во БРИКС. Ова се официализирани, ова не се луѓе кои што држави кои што планираат да влезат. Не, ова се официјално луѓе од 20 држави кои што аплицирале и сега моментално во август ќе се разговара дали сите ќе влезат во алијансата, тоест не е алијанса, не е ова LGBTQ НАТО, туку ова е БРИКС, каде што во ова практично економска, да речем, поврзаност помеѓу државите, претежно, значи, не е направена за воена соработка, туку е направена првенствено за финансиска соработка. Е сега, значи, не е битно да го читаме, битно е да разберете дека моментално се повеќе и повеќе се заострува. Со тоа што најновата моментално е Бангладеш, тоа е вчерашен датум, 19-ти, денеска е 20-21-ти, кога ви го гледате видеото. Значи, Бангладеш моментално е најновата, препоставувам и следна, со оглед на фактот дека ова е до 15 јуни, е сега повторно некој нов чука на вратата на БРИКС. Е сега, битниот дел од целото ова што мораме да го разбереме. Гледате го сега ово. Кина моментално е целосно позади оваа експанзија на БРИКС. Зошто? Нормално, затоа што се гледа себе си како потенцијална следна велесила, не само она, туку и целиот свет го гледа ова, само Америка не го гледа моментално, и вазалите во Европа и Македонија вклучувајќи ги, дека моментално Кина ќе биде следна, не е тоа дали сакаме ние или не, но пак ќе кажам, ние сме неутрални, идејата е да бидеме во местото каде што сите ќе бараат спас. Што би било тоа? Пак ќе напоменам според мене, ќе биде или злато, или ќе бидат криптовалути. Може би и некои други ресурси ќе се појават, не знам, сребро, нафта, како и да е. Идејата е дека верувам дека многу од луѓето во светот ќе најдат начин да го зачуваат она што го поседуваат во капитал во биткоин. Е, сега следете го. Моментално, БРИКС, че ова е најнова вест моментално што добив јас, го смета дури и биткоин како потенцијално средство за надминување на доларот, како алтернатива. Верувале или не. И јас не очекував, јас мислам дека ќе биде некој друг механизам, нормално, ќе видиме како се тоа ќе се одвива, но и тоа ова директно од Кина. Значи, во обид практично за дедоларизација, значи, се смета
Значи ова е, нели, од самите членки се кажува ова како потенцијална, како потенцијално решение. Дека биткоин ќе биде даден како алтернатива во август за разговор за потенцијална замена на доларот во меѓусебна трговија како средство кое што ќе биде неутрално средство, нормално не доларот кој што е директно поседуван од Бурика, туку неутрално средство кое што ќе помогне во меѓусебна размена. Значи ова е иако ова е само нели некој локален сајт за крипто, искрено не можам да кажам дека ова е, не знам, Forbes, но пак ќе напоменам, значи ова е на некој начин една од потенцијалните, ќе се разговара претпоставувам за многу опции, една од потенцијалните е уствари дури и да се превземе биткоин. Само да се спомне биткоин на таа маса, не мора да се прифати. Доволно е да се спомне потенцијално користење на биткоин за евентуална размена во меѓусебната трговија на земјите, ќе биде огромна работа. Па сега нели, останува да видиме како ќе биде, дури ако е špekulacija, е добра špekulacija, нели, во оваа ситуација немаме што да изгубиме. Следна интересна работа, Deutsche Bank, официјално, само исто така, ова би било, само да не кажеш, уште една интересна вест која што ја најдов, да, ова би било овде. Значи, Deutsche Bank моментално, официјално, аплицирало за криптокастади. Со тоа што во оваа ситуација вие практично на вашата сметка во Deutsche Bank ќе може да имате, не знам, евра, да имате биткоин, да имате етериум, така, и да ги користите како нормално средство. Со тоа што ги немате директно, туку ви стојат на банкарска сметка во оваа ситуација како што е Deutsche Bank. Така да, ова е многу добро затоа што станува збор за 1,4 трилиони asset management, така. Значи, негде помалку од Fidelity, но не е мала. Со оглед на фактот дека Deutsche Bank е една од најголемите банки во светот, значи ова е многу голема работа. Уште еднаш ќе напоменам, значи стасавме до ситуација во која што најголемите менеджерски фондови, најголемите банки во светот се обидуваат да добијат крипто кастади. Ова не е за џабе. Очигледно е дека крипто доаѓа сакале не или не. Тоа не се рефлектира директно во цените, но повторно ќе напоменам, ваков тип на масовна адаптација потребно е време за регулатива, време за сето ова да се спроведе, време за луѓето да се навикнат на сето ова. Значи тоа што Deutsche Bank би добила лиценца, не значи дека утре сите ќе купат биткоин, но ќе го имаат како опција. Вие ќе ви се појави на пример на вашата дебитна сметка дека имате, не знам, 20.000 евра и под тоа ќе има биткоин 0, етериум 0, така. Доволно за барем вие да седнете и што е ова нешто ново ми се појави на сметка, де да видам што е ова биткоин, така. Значи барем ако ништо друго, луѓето ќе бидат информирани дека може да посетуваат и нешто друго на својата сметка. Тоа е многу битно. Како и да е, значи банка, станува збор за банка, го прави ова. Да не бидеме, не ли сега, да бидеме реални. Исто така, моментално, значи ова е многу, многу ново, од денешен датум, моментално е, практично, е сега, они имаат два парламента, ако не се лажам, прво треба да биде поминат на House of Lords, тој е горниот парламент, нели тоа е, оние плавокрвните, па потоа е долниот парламент, кој што е основниот парламент како кај на собранието, каде што верувам дека и треба да помине на крај за гласање. Но како и да е, моментално битниот дел кој што мораме да го забележиме овде е дека овој предлог е од јули 2022 година, кој што конечно помина позитивно на House of Lords, односно кореот парламент во Англија, за крипторегулатива. Иако овој закон генерално првенствено е за промена на целосната финансиска регулатива во Англија, која што претходно била нели во склоп на Европската Унија, сега практично права на некој начин стандардизирање на ова, да речем, финансискиот сектор под директни услови само на UK, на Обединетото Кралство, со тоа што овдека дополнително спаѓа и крипторегулативата, со тоа што јас го прочитав ова, искрено кажува дека се регулира криптосекторот, кажува дека ќе има и нели заштита на инвеститорите во криптосекторот и сето тоа, но за жал не влегува во детали. Така да верувам дека затоа што ова денеска само што помина, ако биде изгласано ќе има многу повеќе информации и ќе го споделам со вас нормално, посебно со оглед на фактот дека имаме и луѓе кои што гледаат нашиот канал од Англија. Да го поздравиме Горан Пандурски во Лондон. Значи тоа е интересно нешто околу Англија кое што морав да го споделам со вас. Е сега интересна работа која што ја најдов за Хонг Конг. Според оваа вест, моментално интересна работа е тоа што не само крипто, значи ќе почне да се тргува во Хонг Конг, туку ако се сеќавате пред неколку дена направивме видео кое што обложивме дека е направена првата официјална, како да кажам, прва количина, така речено, на хартија од вредност на токенизирани на Етериум блокчейн. Сега моментално, значи не само истата, туку гледате го. Моментално на приватен леџер поседуван од Goldman Sachs се издадени првите green bond, значи ова е практично
хартии от вредност, дългорочни хартии от вредност на Хонг Конг, които се практично токенизирани. Значи това е първ път в светот да бидат издадени токенизирани обвързници на самата държава, карти от вредност, нали, в ова ситуация бонд, които се направени на блокчейн, и ако ова не е явен, току е блокчейн на Goldman Sachs, не защото пишува public блокчейн, кога ако е директно поседен от Goldman Sachs, това не е public. Значи Goldman Sachs в ова ситуация, доколко го поседава блокчейн, то е приватен блокчейн, но како и да е. Интересно е това, що гледате, почва все повече и повече да се импровизира, да се експериментира с оваков тип на хартия от вредност, без разлика дали станува сбор или за криптовалути, или станува сбор за хартия от вредност, обвързници и слично. Интересно е дека все повече и повече се развива ова како технология, оно што јас постојано кажувам. Значи не го гледате ова како меме коин, гледате ова како технологија. Вие уствари инвестирате во една целосно нова технологија која што ќе го револуционира светот. Еве моментално, значи Хонг Конг извел практично нова, да речем, интересна акција во која што истиот на некој начин произвел нови хартии од вредност, директно поседувани од државата, на блокчейн. Така да, ваков тип на токенизирање од држава, посебно од Хонг Конг, не е мала работа, че ова е пак нешто интересно и ново, иако не е директно поврзано со нас. Е, сега, би сакал следно, значи, сега сакам малко да зборувам за трибализација. Значи, трибализација представува подалба, посебно помеѓу нас, зборам обичните смрти, затоа што овие така не гледаат, не овие 1% над нас. Значи, жално е тоа што на крајот од денот, без разлика дали сме македонци, дали сме марсовци, значи да не е нагодно тоа, толку многу сме трибализирани помеѓу себе, што сме спремни, секое село има своје бое. Значи, една реплика интересна од песна на Едо Мајка, значи, буквално, секое село има свој бој. Спремни сме да се поделиме по клуб, да се поделиме по мал, па дали сме биле по вера, па дали сме биле по партија. Значи, ние сме спремни да седиме и цел ден да се делиме по било која основа, освен да се обединиме и да пробаме да направиме нешто заедно. Нема никаква разлика и во криптосвето. Значи, нема. Ако сте приметиле и на самата група Криптовалути Македонија и предходна Криптореволуција беше другата, значи, тоа е секој ден кавга кој во што инвестирал и колку он бил глуп за тоа што инвестирал во тоа. Значи, тоа е жална работа. На крајот од денот, поента е да направиме атмосфера кај што може да учиме еден од друг. Никогаш не го разбрав тоа, сега, зошто е, може би јас сум грешка, не викам не. Може би тоа што го инвестирал на крајот денот нема да успее. Но тоа не е мене фактот дека јас своето знаење го споделувам со вас. И сакам вие да го споделите вашето со мене. Со цел сите да имаме подобро знаење и сите подобро да одлучиме што понатаму и што е паметно да се инвестира. Се разбираме? Така да и во оваа ситуација, ова е прост пример на трибализација во која што овој морон, значи овој морон, е, не можам да го поднесам, е, кажам отворено, воре дечкото има познавања, воре дечкото е еден од, да речем, првите кои што е навистина солидно инвестирал и она со муда влегол во биткоин, воре. Но тоа не го менјава фактот дека вакво однесување на дечкото е комплетно неприфатливо за целиот криптосвет. Сега ќе опуштам ова клипче, затоа што ова клипче е буквално е меме. Значи, јас ова клипче го сметам за меме. Воре, типот е Майкл Сейлор, знаеме, еден од првенците, еден од пионерите во криптоиндустријата, посебно во биткоин, но слушайте го ово. Which one's the best crypto asset? Well, Bitcoin's the best crypto asset. Okay. What's the second best? There is no second best. There is no second best crypto asset. There's a crypto asset, it's called Bitcoin, right? Right? There is no second best, okay? It's not like Apple. Значи, гледате со кој жар го објаснува тоа. Значи, вика, нема втора, вика, најдобра криптовалута. Вика, има една криптовалута и тоа е тоа, вика, нема втора криптовалута. Значи, жално целата ситуација е тоа што дечкото е толку самоуверен во биткоин, ја можам, шо ќе се случи со дечко, јас сакам да видам, да му видам фацата, ако еден ден на вистина се случи флипенинг, дали тоа е Етериум или било кој друг, сакам да му видам фацата што ќе се случи тогаш кога некој друг, некоја друга криптовалута поради било која причина ќе успее да го победи Биткоин. And Amazon. Yeah, we can debate Apple or Amazon, what's better. On the other end, Bitcoin or no, Bitcoin. Значи, споредбава е, како станува збор за компанија, вика, може би ќе почнеме да споредуваме Apple или Amazon или нешто друго, но вика, кога станува збор за крипто, Bitcoin или нема или, као Bitcoin, тоа е тоа. Bitcoin's crypto asset. This entire idea of like 60% dominance is bullshit, ridiculous, stupid, right? Like, it's stupid. It's not 60% dominant. It's like 90
6% or 95% dominant, right? Значи, моментално се оди до степен, што има доминација, која што моментално е официален чарт. Значи, тоа е чарт кој што се собира од сите менувачници, од секаде кај што тргува и поседува криптовалути, и нели се доаѓа до степен на тоа колку моментално од целиот криптопазар поседува биткоин. Не, не, тоа немало како тоа 60%, вика, тоа е, вика, не, не безмислица, вика. Нема, вика, 60%, вика, биткоин е 95%. Е, како бе, брате, от и тебе така ти се свигели е 95%, не може да разберам. Значи, пак е напомен, много добар адвокат за биткоина во ред, но се оди до степен, значи, е, доста беше, мислен дека ви е ясно за каков тип станал збор, гледате, шизофренија, значи, се оди до степен, може би јас некоја жвака се објаснувам на каналов, може гледате некоја мала корелација, но како и да е, значи, вели, 900% напредок на штета на сите други криптовалути, од шојка. Значи, со ваквиот кракдаун, значи, се очекува конечно луѓе да, гледај, само биткоин не е, нели, вакво хартија вредност, што значи дека дај сите у биткоин, само он очекува дека нормално поради ваквиот кракдаун на Гери Гангстер моментално во Америка, дека сите ќе почнат да купуваат биткоин. Не го менува фактот дека моментално поради страх на пазарот, многу од луѓето купуваат биткоин. Моментално имаме страшно намалување на Total 3, маркет капот на сите криптовалути без стейблкоин и биткоин, и зголемување на Total 1 или маркет капот на сите заедно со биткоин, каде што се гледа дека многу голем дел од алткоините се претвараат во биткоин со цел да се зачува вредноста поради тоа што е се уште нестабилен пазарот кога веќе се наоѓаме на почетокот на следниот бул маркет. Поради оваа причина, значи он што вика, бе, нека продолжа, вика, целосен кракдаун, нема, вика, ништо да нема, вика, никакви криптовалути, само биткоин. Е, таа трибализација не доведува до ситуација во која што, ако е само биткоин, тоа е проблем и за него, исто така. Значи, работава е, ние сме богати, купивме другите, што сакате правите, ваш проблем. Пак ја напомена, биткоин е прва генерација на крипто. Тоа него му се свидело или не, тоа е негов проблем. Значи, втора генерација на крипто е Етериум и некој други како XRP кој што се во тој период. Трета генерација на крипто се DOT, ADA, SOL и останати. Значи, крипто продолжува да се развива. Ја верувам дека и на почетокот кога имало една компанија за производство на автомобили, иако не сум стручен да зборувам за тој сегмент, значи верувам дека и таа компанија на почетокот била бог и батина, пред да се појави некоја друга негде, така? И потоа нормално се појавувале се повеќе и повеќе, со тоа што секоја има свој пазар, исто ќе биде со криптовалутите. Значи, биткоин колку и да е добар, не е добар за се. Значи, колку и да е добар, не е добар за брзина. Колку и да е добар, е сигурен. Нормално, не е скейлабл. Не може да градите врз него. Така да, не е тоа дали он сака или не. Не е до него. Едноставно, потребата за оваа технологија води кон тоа да има и други криптовалути. Затоа, уште еднаш ќе напоменам, ваква шизофрена трибализација е многу штетна за целата индустрија, за сите, ја и вас ви го кажувам истото. Значи, жално е ние помеѓу себе се напреваруваме кој бил глуп и кој бил паметен во однос на тоа што сте купили. Значи, споделете, секој треба да одлучи сам. Нема логика вие да се вреѓате еден со друг затоа што јас сум направил 20% денеска профит, а ти си купил некој коин кој што не мрднал. Може тој коин за 3 месеци да направи 3000%. И сега, која е поентата на мерење, извинете, ама на мерење на Песаков? Значи, на крајот од денот, секој е овдека за профит. Дали си направил профит од една или друга валута, битно си направил. И жалното од целата ситуација е што не само кај македонците, тука и многу други исто така важи. Оноа чути, не зборуј, ќе ти го земат лебот. Значи, има доволно крипто за сите. Ако има профит за вас, ќе има и за мене, се разбираме. Така да ја не гледам причина зошто тоа се чути и се крие. Од кого го крие? До сосениот народ. Дури оние канали кои што наплакаа моментално, не знам, базнословни суми за да ви дадат некое примитивно знаење, кој што може да го најдете на интернет, вака ако познавате барем еден странски јазик. Тоа е жално. Значи, истата ситуација е со трибализацијата. У секој сегмент од крипто. Но, еве, да не наргуваме, еве сега да ви кажем уште една многу интересна работа. Секоја чест на Иван Димовски за сликава. После тоа ме натера да проверам зошто дечко е толку трибалистички настроен. Еве да погледнеме. Значи, не знам која е Capital Group, да не се лажеме, но вкупното количество на хартија од вредност, Vanguard поседува 8,52, која што е втора или трета по големина менеджмент корпорација како BlackRock, Fidelity поседува 7, BlackRock поседува 5,5. Со тоа што јас го проверив ова, значи не сакав директно да верувам на сликата, нели, со извинување на сите вас, но на крајот од денот морам, нели, информациите кои што ви ги давам да бидат соодветно, нели, оправдани. Значи, еве го, Vanguard 8,5, значи ова дури е малко поинако моментално, да, 52 исто е, Fidelity 6,79,
Fidelity 6,79, со тоа што трета е сега. Овдека имаме некоја Окумус Капитал 5,41, не сум сигурен дали ова е BlackRock или не, но идејата во оваа ситуација која што може да ја погледнете е дека поголем дел од акциите во оваа компанија на Шизофрениов се од истија вие фаци кои што се обидуваат да окупат биткоин, но тивко. Се разбираме? Така да, од тој дел го разбирам. Ја верувам дека ова на некој начин си платен да го правиш. На крајот од денот и Гери Гензлер, која бил нели даскал, излегол и кажал дека поголемиот 70%, да бидеме прецизни, од криптовалутите не се хартија од вредност. Сега вика 99% од вика хартиите од криптовалутите се хартија од вредност. Зошто? Па те платиле, бе, брат. Значи истата ситуација и вамо, ме разбирате? Значи ваква поддршка од вакви големи компании доаѓа, претпоставувам, и со нели што треба да направи за поддршката, да бидеме реални. Значи, уште еднаш ќе напоменам и да завршиме со ова, трибализација е жална и депресивна работа и таквото трибализирање не носи позитива за нас, носи негатива. Трибализирањето е оно што им одговара на големите играчи да се делиме што можеме помеѓу себе за многу полесно да не владеа. Значи, затоа и не кажале Джавер и Мјаните раздели по владе. Gemini е сега многу интересна работа. Значи, се повеќе и повеќе сигнали дека на вистина следниот bull market нема да биде на запад, туку ќе биде на исток. Gemini сами да посебе ово го најавија уште многу одамна, близнаците, и моментално, ако се сеќавате, апак, зборувавме за државите кои што се откажаа од доларот, последни, овдека повторно се околу, не знам, таму 12-13 држави, кои што се од југоисточниот дел од Азија, од Иран, па до другата страна, таму Виетнам, Лаос и останатите. Е сега. А пак моментално целата ова како алијанса на држави добиваат практично поддршка за Gemini. Gemini се обидува да отвори таму представништва, со тоа што очигледно, нели, прво се Сингапур и Хонг Конг, иако не се дел од АПАК, но тоа се практично центри на крипто индустрија кои што моментално се развиваат, хабови, и затоа Gemini се моментално се фокусира многу повеќе на овој дел. Повторно, со оглед на фактот дека најавија и очигледно паметно најавија дека голема веројатност е дека крипто bull marketот ќе почне на исток овој пат, не на запад, што е една од најпаметните работи кои што ми чул од Winklevoss Brothers. Е сега, во однос на делот на падот кој што моментално го имаме во последните неколку недели, значи гледајте го ова. Моментално 3,5 билиона биткоин се акумулирали во делот на оваа корекција на долу. Еквивалент на ова се 131.600 биткоини купени само во период од кога имаме оваа корекција, односно, за на чарт да ви биде појасно како тоа изгледа, значи сега ќе ви покажам во кој дел се купени овие. Е, оваа последна корекција овдека, значи зборуваме за целиот овој дел. Еалак. Овој триаголник, од почетокот на овој триаголник до крајот, значи целата оваа корекција која што трае уште првиот пат кога достигнавме до 31.000, тоа е април 23-та. Значи до сега моментално имаме огромна практично акумулација на кито, и тоа што јас постојано кажувам, значи гледајте овде. Акумулација, гледајте, че ова е колку биткоини се извадени од мерувачници и ставени на приватни волети. 131,6, значи во целиот овој пат, како повеќе сме се движеле надолу, така повеќе и повеќе акумулирале китовите. Значи пак, еве, да разговараме логично. Воре, не викам дека не може да има, следен пат може да има. Значи, овие две големи кути, како Fidelity и BlackRock, лесно може да предизвикаат следен пат, ако сакаат, значи, поседуваат доволно медиуми, поседуваат доволно моќ, ке направат вештачки дамп на биткоин, например, за да влезаат. Што мене би било логично. Ваков тип на големи играчи, кога влегуваат, сакаат да влезат со што може пониска цена. Ако треба, ке направат обшта паника во светот, за да окупат тоа што сакаат да окупат за многу поевтини пари, а после нормално ќе го бустаат, ќе го дигаат нагоре. Но, тоа не го менува фактот дека овие големи китови кои што знаат кога купуваат, зошто би купувале сега? Ако очекуваат следен пат, значи ако ова не беше крајната капитулација на ова движење во овој потек, зошто тогаш акумулирале сега? Ако очекуваат да падне цена до 15.000, ќе чекале, значи нема да има акумулација, туку ќе продале, така? Или пак на пример нема да купуваат. А 131,6 биткоини се купени во последните 11 недели после официално достигнуваме на 31,5 цена на биткоин. Така да размислите за тој дел, значи некојаш треба да ги следите големите играчи, затоа што оно што го прават најчесто има причина. Иако не векам дека нема да има потенцијален дамп, но очигледно самиот чарт ни покажува нешто сосема друго. 50% market dominance во прв пат после две години,
Значи, ова го земав само за пример да ви покажа, нормално ти поразговарам малко повеќе кога ќе стане збор за техничка анализа, но колку поголема е доминацијата на биткоин, нормално, толку помалку алткоините имаат капитал за самите себе си. Така да, тоа е очекувано и тоа е уствари и одраз на секој почеток на bull market. Прво доминацијата на биткоин расте, па кога конечно ќе добиеме масовен раст на биткоин, ваквата доминација и капиталот кој што е насобран во биткоин се реалоцира на алткоините, кои што дополнително добиваат буст од ваквото реалоцирање и губење на доминанс на биткоин. Што до сега се случило три пати, ова не е прв пат. Но интересно од целата оваа ситуација е што кога почнува да се движи нагоре биткоин, без разлика на тоа што доминацијата му е голема, има многу помалку пари за алткоините, значи истите повторно ќе почнат да добиваат на вредност. Тоа не го менува фактот. Но ваквото добивање на вредност, најчесто кога би држале само биткоин, ќе биде многу поголемо, затоа што пак ќе напоменам, маркет каповите на алткоините се многу помали од биткоин. И малку пари во алткоините ќе направи многу поголем профит за разлика од пари во биткоин, затоа што имаме многу поголем маркет кап. Но да не наргуваме сега, пак ќе кажам, ова е тема кога станува збор за техничка анализа. Само сакав да ви напоменам дека досега, посебно кога станува збор за маркет кап доминанс на биткоин, бул маркетот е сосема на место, значи точен како што треба да биде. Е сега, интересна работа која што ја најдов. Значи, ја верувам дека досега сте ослушнале, ова беше голема вест. IMF најавува интернационална CBDC платформа по која што сите CBDC во светот ќе можат една со друга да соработуваат. Така речено, ова CBDC платформа меѓународна би била своевидно, така речено, идејата на SWIFT да биде помеѓусебна комуникација за нели, секој CBDC од секоја земја. Е сега, Ripple, практично, иако сега ова не мора да значи дека е директно тоа, но на некој начин се објаснуваат некои работи постепено. Ако се сеќавате, јас многу пати напоменував дека идејата на Ripple, барем јас кога почнав да го следам како проект во 2018-2019 година, беше да земе дел од SWIFT, да земе дел од маркет капот на трансакции на SWIFT. После некој време, испадна посебно Бред Гарлингхаус, кажа дека тоа како да речем амбиција на Ripple е одамна надминато. Јас тој дел тогаш не го разбрав зошто кажува дека е надминато кога станува збор за SWIFT. Станува збор за 150 трилиони годишна транзиција на капитал преку оваа институција. За сега моментално, значи XRP Army да најде дел практично од ова како white paper, да речем, на IMF, значи може да го лесно да го најдете, значи е во International Monetary Fund, Trust Bridges and Money Flows, a Digital Master Marketplace to Improve Cross-Border Payments. Значи, јас ќе оставам линкот ако некој сака ова да го прочита, нормално, затоа што ова на некој начин објаснува како ќе изгледа меѓу практично не банкарскиот, туку меѓу централно банкарскиот начин на трансформирање на капитал, гледате дека е ова ново. Но делот кој што они го објаснуваат овдека е дека практично има три начини на тоа како да прават ова cross-border payments, во кои што едната е да се користи Ripple, другата е да се користи Stellar, а третата е да се користи Strike, кој што е уствари кој што прави leverage на Bitcoin и Lightning Network. Е сега, значи овдека е на некој начин лесно објаснето дека практично сакале они или не, сега кој им треба медиум за трансакциите да поминат од една во друга држава, од еден во друг CBDC. Така. Јас очекувам дека тоа ќе биде некој механизам кој што они ќе го возможат. Очигледно го немаат. Со тоа што јас го прочитав се тоа, значи овдека може многу едноставно да го симнете, јас ќе оставам ова како линк, значи free download и ќе ви го даде овој документ. Јас го поминав целиот овој документ и моментално на 21-та страна или крајот на 20-та страна го најдов овој модел. Каде што? Значи они јавно образлужуваат дека ова е моделот кој што практично ќе биде за трансакции помеѓу држави. Значи ова е практично границата, ова е една држава, ова е друга држава, а ние практично CBDC на една држава, Б ние CBDC на друга држава. Во оваа ситуација да ги олесниме работите, да кажеме дека на пример ова е, ајде, динари, ова е денари, Србија и Македонија. Така. Со тоа што значи практично ова што го овозможува платформа на CBDC меѓународна, на крајот еден пак треба да биде направено со marketplace, со market provider, market maker. Односно, ова се индивидуи, така, ИХ и ЈК. Да речем, тоа се четири индивидуи кои што го користат тоа како услуга за трансакции на А валутата во другата страна на Б валута. Со тоа што гледате колку добро објаснено, јас ова дури го селектирав, ви може да го најдете, јас пак ќе кажам, значи ќе ви го оставам како линк.
колку добро објаснуваат дека сакале или не, на крајот од денот, трансакциите на една и друга страна мора да бидат направени од маркет мейкери. Маркет мейкери во оваа ситуација би било Ripple, кои што практично ви дава ликвидити и по цена моментално на курсот на кој што практично е денарот во однос на динар, ако не се лажам беше 2 динара 1 денар, веројатно дека се уште е така. Значи практично вие праќате динари, од другата страна не ни очекуваат дека ќе добијат динари. Они ќе добијат денари. И нив не има битно како тоа ќе го добија. Битно е дека количината од динар во денар според моменталната цена на пазарот треба да биде добиена. Маркет мейкерот во оваа ситуација Ripple представува тој ликвидити провайдер во кој што вие ставате од едната страна 100 динари, он ги претвара во Ripple, ги трансформира и ги трансформира назад во денари на другата страна во другата CBDC платформа која што е во вашата матична држава и вие добивате 50 денари. Значи, ова може да видите и сами дека практично е напишано, но е напишано кој тоа ќе го возможува. Кој друг, ако не двата најголеми провайдери, а тоа се Ripple и Stellar. Така, со тоа што Ripple постојано кажува дека неговата главна идеја е да биде провайдер за CBDC и провайдер за институции, додека Stellar се фокусира многу повеќе на физички и правни лица, односно еден степен подолу на секој денни трансакции. Така да, ова што моментално дека опишува, навистина има логика со она што моментално Ripple бандава го кажува, дека очигледно идејата на овој IMF CBDC платформа ќе биде делумно да го искористи и потенцијално Ripple за ваков тип на трансакции. Тоа би било огромно. Останува да видиме дали ќе биде така, но логиката е тука. Значи, таков тип на маркет провайдери они нема. Значи, вие не може да имате од традиционалните пазари маркет провайдер кој што има Ledger технологија и кој што има поголеми врски од Ripple или од Stellar. Нема, значи не постои. Така да вие немате избор. Тоа се двата единствени кои што може да ви го пополнат ова. Значи, не постои друг кој што може да го пополни овој дел. Освен Ripple и Stellar. Тоа е интересниот дел. Е сега, ова е од Бобан Досев, само сакам да напоменам дека многу од луѓето го добиле, така речено, истото што го добивме и ние. Значи, гледаме дека сега ова не е истата екипа која што ги прави ве чартови, но долниот тренд и горниот тренд, како што можеме да видиме, ни го формираат овој триагон кој што ние ви го презентиравме. И ако се сеќавате во последната техничка анализа, ви кажавме дека моментално се поголема е шанса, да рекувам има 75% шанса да пробие на горната страна, што моментално и го гледаме. Значи ова е буквално што ви го кажавме само неколку дена, моментално се случува. И како што кажавме, гледано на недален аспект, добивме многу солидна корекција на индикаторите, затоа што моментално бевме oversold и на RSI и на stock RSI, но повеќе во техничка анализа, само сакав да напоменам дека очигледно и други луѓе го виделе ова што го видовме и ние, и дека практично овој триаголник, формацијата е заврши како што треба, солидно, и моментално се придвижуваме нагоре. Повеќе за тоа техничка анализа, но сакав само да напоменам затоа што гледам дека и други луѓе ги осознале овие работи кои што ние ви ги покажуваме, и нели, тоа е добро кога станува збор за да имаме практично второ мислење на каналот од други луѓе кои што прават техничка анализа. Исто така ова е интересно, пратено од Иван Димовски. Практично ова се, и исто така и Бобан Досев ми го прати претходно, ова се три претходни bull маркети пред да добиеме bull run, значи пред она blow off, така, која ќе почне. Значи со тоа што гледаме дека пред сите овие сме имали некоја солидна корекција, така речено, пред да го добиеме 2012, 2016, 2019, моментално. Со тоа што, гледано од аспект на тоа каде се ногеме, дури овдека Stockman и Lizard тоа добро го покажале на макро аспект, значи погледнете. Значи, ова е практично таа последна корекција пред да добиеме практично следен bull market. Корекција, не, ова е малку погоре, ова е практично вториот дел, пред blow off top, ова е тука, тука и сега моментално сме тука. Добро, но како и да е, на макро чарт можете многу по-добро да го видите, овдека е практично за формирање на дното, оно што сакаат да го кажат, и ова прекршување на практично, ако не знам, ова е RSI, во нагорна линија на месечен аспект, што е, нели, сосема нормално, очекувано, но ова сака да ви каже дека моментално гледано и од циклусите предходно, и од самиот чарт, време е за почеток на следен bull market, тоа што ние постојано го зборуваме, но повторно јас мислам дека ни е потребен катализатор. Дали тоа ќе биде ETF spot, дали ќе биде нешто друго, како, не знам, Америка престанува со моментално були што го прави на крипто, останува да видиме. И ова е исто така Stockman и Lizard, за тоа каде очекуваат моментално да се движиме, со тоа што ако се сеќавате, ние напоменавме, еве го истото го нашли они, значи ова е она база која што моментално представуваше поддршка на претходниот bull market, што ние тоа многу пати сме го покажале, значи ако направиме zoom out, ќе видиме точно ствари што сакаат да покажат. Затоа и го покажувам ова затоа што е убаво кога ќе видите дека и некој друг го сознал истото, значи гледате.
ово жолто поле кое што моментално овде го нашле како база, представува поддршката на претходниот bull market, кој што моментално ни представува опор. Очекуваат да пробиеме, затоа што веќе направивме тест, да пробиеме нагоре, што би било практично кап, она шолче и дршка практично формација, и придвижување нагоре, они очекуваат следно да биде 48K, со тоа што моментално гледате. Значи, буквално тоа е оно што го очекуваме, така речено и ние, следен пробив. Верувам дека ова, како 48K, го добиваат со поставување на Фибоначи, се извинам, Фибоначи секвенцата обратно, од моменталниот предходен тест врв до практично ова дно кое што го направивме, значи еве 48K. Гледате. Значи практично третата од 4 мети представува 48K, каде што ќе добиеме негде под 50.000 практично, кое што е и нели психолошка бариера. Тоа е она што го очекуваат они. Не мора да значи дека се случи, но тоа е она што го очекуваат, што на некој начин го очекуваме и ние. И исто така Иван Димовски, многу интересно, значи Evolution of War. Ние мислевме дека следно ќе биде нуклеарно оружје, но верувале или не, ќе биде нешто сосема друго. Значи беше шприцови до пред некое време, а сега ќе биде CBDC и тоа ќе наскоро, и верувам дека ова ќе биде едно скалило кое што на вистина ќе не погоди. Ова е се што имаме за денеска, се надам дека кои секогаш научивте нешто од нашите вести. Гледате дека вложуваме многу енергија во тоа да го направиме и споделиме со вас. Како и секогаш, единствена работа која што бараме од вас во однос на нели, ваквата напорна работа од мене, е доколку не ви е проблем, споделете ова видео на македонците ни светот, затоа што оваа материја е направена македонски за македонскиот народ првенствено и за никој друг, и се надевам дека ќе достигне до што повеќе македонци пред да биде практично следен bull market, со цел да помогнеме на луѓето кои што не можат да го следат овој материјал на друг јазик. И нормално, како и секогаш ќе напоменам, значи трибализација е бесполезна. Нема логика борба еден со друг за тоа кој каков проект има. Тука сме да работиме заедно, идејата на каналот е да направи заедница заедно со криптовалути Македонија, која што ќе влезе во следниот bull market спремна. Значи нема да влеземе со половични знаења, некој знае нешто, некој знае нешто повеќе, не сака да сподели. Идејата е да го направиме ова заедно со цел сите да имаме посолиден профит во следниот bull market. Јас сум на некој начин нов и јас учам многу, значи имам многу работи кои што и мене не ми се јасни, и затоа се попирам на вас како заедница кога нешто не знам и ве прашувам вас директно. Така да ви благодарам како и секогаш, нормално, оние стандардни работи како лайк, шер, сабскрајб, комент би помогнале секогаш на YouTube алгоритмот да го прошири ово видео што повеќе, и се гледаме во следното видео како и секогаш. Поздрав од Криптогемиџија.